околу деловникот. Ние сметавме и мислам дека оправдано и целата јавност гледа колку ќе нас е дерогиран и деградиран демократскиот процес, со носење на таков деловник ќе беше уште повеќе. Значи ние имаме, не сме ние Шведска или Норвешка да се споредуваме со тие општества, значи ние имаме тука пратеници, сите ги знаеме кои се, кои што 20 години не доваѓаат на работа. Така. Е сега, нивно врска е да се обезведат кворум. Со тоа онлайн собрание, ние па ќе кажам, сметавме дека ќе беше демократскиот процес до толку дерогиран, што пратеници буквално... Значи, имаше дел каде што не се ни бараше пратеникот да е со лице на камера, туку само звук да е пуштено, значи вие од другата страна не знаете кој ќе биде. Значи тоа може да биде обичен службеник, пратениците немаше да доаѓаат на работа и само ќе стискаше копче за за или за против и фактички тие немаше да имаат проблем за кворум и ќе течеше целиот процес. А беше неголемиот страв дали ќе се појават на камера, па веројатно и за тоа треба да постои правила. Ама не може, ве молам, ние во таа сала што работиме не може друго освен нели службено лице по обарање на председателот и пратеник не може да влезе, значи тоа се сериозни работи. Од каде знам ја кој е таму? Па не, мела, тоа ќе требаше да биде утврдено со правило, не дека може да му биде исклучен на камерата. Тој трам само треба да се вклучи дека со тоа завршува целата работа. Не сваќате? Значи, дека не мора да ние да гледаме кој е таму, дека само ќе ни стигаат резултати за против. Да, и вака, околу петиот пакет, значи, таа фама која што се правеше во јавноста и се уште гледам дека владачкото мнозинство ја тера. Меѓу другото, главното оправдување на колешката беше дека дошла за петиот пакет мерки. Значи, во Собранинскиот записник, 115 пратеници го гласа петиот пакет мерки. 115, значи и албанската опозиција која што на почеток ги блокираше, тие мерки ги гласаше тие мерки. Пред да ден-два пред одржување на седницата, албанската опозиција, значи Алијанси Алтернатива, јасно кажа дека ќе присуствуваат и за 32-та седница, која што упорно председател Џафери ја закажуваше пред 36. Не сваќате, ако на вас ви е стварно, на вистина, она приоритет, петиот пакет мерки, кој што целиот се наоѓа, или малте не целиот, скоро целиот во 36-та седница, зашто не ставите 36-та седница? Вие ставате 32-та седница. И викате на сите, не, јас сакам прво да помине 32-та, зашо? Така.